Денеска сме тука на прес по повод утрешниот протест на Конфедерацијата на слободни синдикати, која што протест започнува во 16 часот со автомобили спроти Македонска телевизија или ке хотел ВИП на булевар Гоце Делчев преку булеварот Кочарацин до собрание, каде што ќе се обратиме и пред народните пратеници, па одиме до владата да го искажеме нашето незадоволство. Нема покачување на минималната плата. Знаете дека донеса одлука наспроти негодувањето на синдикатите да се покачи 1,7%, но слушнавме од Државниот завод за статистика дека само инфлацијата во март месец е 2%. Нема неработна недела,